Главниот град на Јапонија за прв пат ќе има жена градоначалник. Ова го одлучија жителите на Токио на изборите кои следуваат како двата претходни градски татковци се повлекоа поради разни скандали. Резултатот го прима многу сериозно. Како нов градоначалник, би сакала цврсто да чекориме напред во однос на градската администрација. Би сакала заедно со сите вас да ја вода метрополата како никогаш до сега. Јурико Коике потекнува од владачката партија на премиерот Шинзо Абе, но ги налути челниците бидејќи кандидатурата ја објавила пред тие тоа да го одобрат. Либерално-демократската партија потоа предложи свој кандидат, но на крајот симпатиите кај народот ги освои 64 годишната Коике. Ја забележав нејзината волја и мотивација во изборната трка, и тоа без партиска подршка. Мислам дека Јурико Коике е личност која го исполнува она што ќе го вети, па затоа очекувам работењето на градската власт да биде потранспарентно. Градот со 13,5 милиони жители се соочува со разни проблеми, како стареењето на популацијата, недостатокот на дневна нега, како и постојаниот ризик од земјотрес. Сепак, како предизвик број 1 се актуализираше организирањето на Олимписките игри закажани за 2020 година. Изградбата на главниот стадион е одложена. Оригиналното лого мораше да биде променето по обвинувањата за плагијат. Во пресрет на Олимписките игри и Параолимпијадата во Токио, верувам дека мораме да го разјасниме користењето на високи даноци, за да не се мешаат официјалните со приватните работи и да не се придобива економска корист. Кој ќе течно зборува арапски јазик и на почетокот од нејзината кариера работела како преведувач, потоа водела телевизиска бизнис емисија, па во 2002-та станала пратеник. Подоцна таа има работено и како министер за животна средина и е првата жена која раководела со Министерството за одбрана.